Почитувани медиуми, добар ден и ви благодарам за присуството. Најпрво сакам да започнам со тоа што ќе се случува овај викенд. Се разбира во организација на Општина Прилеп и Прилепската чаршија, конкретно на 25 и 26 на нашиот ете да речам чаршински централен дел, ќе се подготви, ќе се одвива летниот By Night Прилеп Outlet Weekend, кој што навистина, пошто е веќе втор замислен ваков настан, еден летниот период одржавме, односно пролетниот, така да ова е втор, каде што Прилепската чаршија во организација се разбира со Општина Прилеп, ќе понуди, дојчанджиите ќе понудат некаде како што е најавено, дури попусти повеќе од 50%. Со тоа ќе привлечи огромен број на наши граѓани, не само од градот, туку од цела Македонија, и каде што дојчаните ќе работат до доцните часови, конкретно до 22 часот. Двата дена за време на настанот. Настанот, како што кажав, се случува по втор пат. Повторно Прилеп ќе биде домајчин на познатата традиционална гостољубивост, на примамливата понуда за храна, примамливите понуди за производи кои што ќе ги пласираат дојчанџиите со нивната ексклузивност и квалитет, и се ќе остане во еден стил на одвивање на шопинг мол, исто како што беше и како што реков минатиот пат. Па затоа упатувам и јавна покана до сите наши сограѓани да дојдат во што поголем број на 25 и 26 август, каде што чаршијата ќе има што да им понуди. Со особена гордост потенцирам дека во периодот на крајот на летото, односно 1, 2 и 3 септември, го најавуваме фестивалот на пивото. Ова година доаѓа со еден месец закаснување, но тоа нема да се одрази на посетеноста, сигурни сме. Исто така со голем број на музички настани. Ова продолжува во духот на културните настани кои што ги се одвива ова лето, со настапувањето на музички групи и настани во духот на од нула до култура. Исто така имавме и голем број на спортски настани ова лето. Значи, во продолжение на овие настани ќе имаме настан кој што ја продолжува традицијата на тој фестивал на пивото. Локалната самоуправа одвои во буџетот од програмата за култура средства од 1 милион денари, што го поддржува, ја поддржува оваа манифестација. Градот е максимално подготвен за да се одвива ваква манифестација од забавен карактер, и едноставно како фестивал на скарата и пивото ќе знаеме дека ќе биде навистина представен повторно Прилеп во својот сјај. Во заедничка координација со организаторот, со кој што имаме подпишано меморандум за соработка, обезбедена е, значи, понудата во нивната музичка програма, благодарение исто така на пиварниците кои што излегоја во пресред за ваква манифестација, ќе се организира, се разбира заедно и со сите други партнери кои што ги има обезбедено организаторот, ќе биде организиран овој фестивал, се со цел да заеднички помогнеме за и да допринесеме за локалниот економски развој. Ќе привлечи ова огромен број на посетители, огромен број на гости, каде што навистина и чаршијата ќе ги виде бенефитите на оваа манифестација. Градот е подготвен да приме и голем број на возила, со тоа што ги активира сите паркинг зони. Исто така и дури обезбедивме им вонредни позиции за паркирање, се со цел посетителите да брзо се
се снајдат, односно да ги паркираат возилата и да дојдат на штандовите кои што им ги понудува организаторот. Исто така, за јавниот ред и мир се обезбедени од организаторот услуги од таков карактер. Хигиената, исто и водоснабдувањето ќе биде на највисоко ниво, професионално се разбира, максимално ќе се погрижат и, и нашите јавни комунални предпријатија. Ние останува да им посакаме, се разбира, пријатни три вечери на сите гости, кои што навистина ќе уживаат во ладното пиво и добрата скара во нашиот град. Јас како представник на компанијата што го организира настанот оваа година, во партнерство и под покровителство на градоначалникот на Општина Прилеп, можам да најавам дека ќе се потрудиме и ќе даваме се од себе настанот да биде организиран максимално коректно и да ги надмине очекувањата, иако е мал временскиот период за организација и продукција, ќе дадеме се од себе да помине се во најдобар ред, за да си оставиме простор за следната година, да ги почнеме подготовките пред време и не само што ќе го вратиме стариот сјај на традицијата Прилеп да биде препознат по фестивалот на пивото и скарата, туку и да ги надминеме и бројки, и по квантитет, и по квалитет. Кои изведувачи ќе бидат годинава официјално, кои се договорени? Да, програмски фестивалот поголем акцент става на домашните музичари. Имаме и регионални гости од Балканот. Тие се веќе објавени официјално. Додека пак програмата со сите македонски музичари ќе биде објавена во текот на денешниот или утрешниот ден, која ќе биде комплетна. Кои се тие, мислам? Домашни музичари? Комплетно сите шо се. Кој ќе биде првата вечер, втората, третата? Тоа ќе почекате да биде официјално објавено. Вие, значи, имаме уште една пресконференција? Че следат пресконференција за... Па, официјално ќе ги искористиме, ќе испратиме PR текст до сите медиуми и ќе дознаете официјалната програма, не би сакал да шпекулирам. Сепак се работи за договори помеѓу продукцијата и менеджментите во кои треба да се испочитуваат некои правила. Моментално имаме официјална најава дека ќе гостуваат балканските звезди Аца Лукас, Тропико Бенд, Хюрикейн, Тијанаем. Тоа е од регионалните учесници на фестивал. За целосната програма на македонските изведувачи ќе биде објавено официјално и ќе бидат исконтактирани медиумите, како што и пракса. Вие вакви настани ќе организирате во други градови, а рековме дека Прилеп сепак фестивалот на пивото го има како свој бренд веќе 20 години. Добро. Дали ќе биде нешто поразлично овде во Прилеп или она што ќе се случува во Прилеп, ќе го има и во Скопје, и во Пробишти, и во Велеси, не знам каде таму. Сега ти... Па ние сме компанија која што се занимава со организација на настани и организираме повеќе видови на настани, организираме секаде настани. Тоа што ќе се случува во Прилеп, нормално дека ќе биде впечатливо и ќе ги носи, ќе биде препознатливо по градот Прилеп. Прилеп е во изминативе години со одредени падови подеми се стана препознатив по фестивалот на пивото. Ние имаме желба и се надеваме дека ќе успееме да се надоврзиме на таа традиција и да го истигнеме на едно поинакво ниво. Сакаме оваа година, иако, како што кажа предходно, времето е многу кратко, и исто така, буџетите се многу скромни, но ќе дадеме се од себе за да направиме коректен фестивал, за да си отвориме врата во наредните години, да го смениме и концептот, и ликот, и целокупно целиот фестивал онака како што ние сме замислиле, ако е тоа прифатливо и оценето позитивно од граѓаните, од публиката, од посетителите, ќе продолжи, ако не. Тоа е тоа.